Средношколците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев продолжуваат со постигнување успеси на државни, регионални и меѓународни надпревари. Минатата недела тие учествуваа на неколку надпревари од кои се вратија со високи освоени места. Во петокот на 9 мај во Ладо Тасиски Скопје беа одржани 33-те надпревари на електротехничките, машинските и собраќајните училишта. Нашето училиште настапи со 10 надпреварувачи во ранг на 19 училишта со вкупно околу 180 надпреварувачи. Нашето училиште се врати со 6 освоени места. Имаме освоено, значи, едно прво место, 3 втори места и 2 трети места. Прво место имаме освоено во електроинсталатер и монтер, ученикот Ангел Стоимилов. Втори место имаме освоено во машинобравар Николчо Крстев. Во електроинсталатер и монтер второ место Благој Христов. Второ место имаме и во компјутерска техника и автоматика ученикот Илија Рашков. И трети место имаме 2, автомеханичар ученикот Лјупче Милчов и техничар за транспорт и шпедиција Јовче Георгиев. Останатите ученици кои настапиле, значи 4 се вратија со пофалници од овие надпревари. Ученичката Ивана Карова на надпреварот кој се одржа во Скопје во организација на Одржањето на граѓани ОХО учествуваше со свој блогови и во конкуренција од 150 блогови таа го освои второто место. Во нашето училиште Гошо Викентиев учествувавме 4 блога. Овој надпревар првпат се организира во Македонија. Јас сум задоволна од настанот како се тоа се спроведе. Имаше многу ученици, тоа средношколци од цела Македонија, повеќе од 200. Имаше организирано работилници, поточно предавање за нас учениците, од кои што научивме многу работи и секако се вративме со награди за мене и за нашето училиште. Се што требаше да направиме е да креираме наш собствен блог на кој што требаше да објавуваме. Имаше повеќе категории од кои што требаше да избереме една. Јас пишував за категоријата култура. Тоа беше онлайн надпревар, значи изработка на блогови. Надпревар беше почнат уште од декември месец, траеше до 30 април и секој од учениците имаше можност да избира една од темите кои беа понудени и да пишува, значи, одреден електронски блок на таа тема. И ученикот Илија Рашков на државниот надпревар на стручни средни училишта кој се одржа во Скопје го освои второто место. Во петок на државниот надпревар на стручни средни училишта го представува в моето училиште Гошо Викентиев. Освои втора награда, но по поени беше прв, 82 поени. Имаше огромна конкуренција од 16 ученици од мојата струка и мислам дека постигнавме добар резултат и сети од труд што го вложивме заедно со професорите се исплати на крај. Со ова се докажува дека учениците заедно со нивните ментори напорно работат во текот на учебната година и со тоа заслужено се закитуваат со високи освоени места на државни и регионални надпревари.